градоначалникот на Зрновци Борчо Коцев. Почитуван претседател, професор доктор Христијан Мицковски, почитувани медиуми, почитувани присутни. Почитувани граѓани на општина Зрновци. Поминаа 100 дена, откако, благодарение на граѓаните на општина Зрновци, општина Зрновци продолжува по патот на просперитет и успех. Како градоначалник на општина Зрновци, подеднакво посветен за доброто на сите граѓани на општина Зрновци, решавање на тековни проблеми во надлежност на локалната самоуправа, креирање и реализирање на нови проекти, ми претставува особена чест и уште поголема одговорност за оправдување на довербата која што ни ја дадоа граѓаните на нас и на политиките на нашата државотворна партија ВМРО-ДПМНЕ. За идејата да стане реалност, за граѓаните на општина Зрновци ветивме и во првите 100 дена исполнивме. Веднаш започнавме и денес е во завршна фаза изготвување на проектна документација за изградба на промена на дел од главниот цевковод за водоснабдување од фабриката за вода во должина од 200 метри во село Зрновци. Каптажа за водоснабдување во село Мородис. Филтер станица за фекална канализација во село Видовиште. Зафат на Морошка река за наводнување на земјоделски површини. Изградба на дополнителен резервоар на водоводна мрежа за водоснабдување на домаќинствата во Зрновци. Изградба на детски парк, изградба на потпорен зид за проширување на улица, изградба на пешачка патека од влезот на општината до општинската зграда, ревидирање на проект, промена на секундарна водоводна мрежа во Зрновци. Сите овие проекти се обврзуваме да ги започнеме веќе во 2022 година. Покрај горенаведените порачани проектни документации, во буџетот за 2022 година предвидовме и 400.000 денари за изготвување на проектна техничка документација за капитален проект. Го намаливме за 20% цените на комуналната услуга изнесување на смет и отпад. Реорганизирање и модернизирање на комуналното јавно претпријатие Водна кула за навремено и подинамично извршување на дејностите, набавена униформа и материјално-технички средства за вработените. Интензивирање на работните активности на градежно-санациските работи на мост Капетан Синиша Стоилов во централното јадро на општина Зрновци. Уредување на училишниот двор на училиштето Синиша Стоилов во Зрновци со бекатон плочки. Донесени одлуки и правилници од страна на локалната самоуправа и Советот на општината за користење на спортската сала за сите корисници на спортот. Санација и поправка на дефекти делови во секундарната и приклучна водоводна мрежа во село Мородвис, по што ќе следи нејзино зонирање заради регулирање на притисокот во истата и минимизирање на потенцијални дефекти. Ветивме модерно и современо образование и образовен процес за учениците и наставниот кадар и остваривме. Набавено и реализирано 10 смарт табли со препознавање на ракопис и геометриски фигури, 10 LCD проектори, 27 таблети и седум дополнителни во набавка, инвертер клими во сите училници и канцеларии, комплетно реновирање на сите санитарни јазли. Учениците и наставниот кадар во општина Зрновци заслужуваат унапредување на воспитно-образовниот процес и обезбедување на квалитетна настава. Преземавме низа активности за значително подобрување на квалитетот на водата за пиење. Отклонети дефекти на испусни вентили, прочистување на 4-километарски доводен тунел до Водна кула и прочистување на таложникот во истата. Промена на опализиран туф во самоперачките филтри за физичко прочистување на третираната вода, технички промени за правилно дозирање и третирање на хлорот во системот, чистење на сите резервоари за водоснабдување. Расчистување на постоечка и уредување на постоечка локална депонија во Зрновци која зафаќаше површина од 15 декари земјиште, по што ќе следи нејзина дислокација согласно надлежните институции и министерства. Уредување на просторот покрај кеот на Морошка река во село Мородвис и расчистување на диви депонии во истото. Уредување на централното јадро во Видовиште и расчистување на земјишни патишта во село Видовиште. Организирање на подготвеноста на институциите.